Сатници ќе бидат следниве. Петок и сабота првите полуфинални надпревари се играат во 16 часот, вторите надпревари се играат во 19 часот. Во недела финалниот надпревар во женска категорија е предвиден за 15 часот, а машкото финале е предвидено за 18 часот. Ова е една одлична идеја на Одбојкарската федерација на Македонија со нашиот постојан медиумски партнер Македонската радиотелевизија, која ќе ги покрие сите овие 6 надпревари. Како технички организатори сме Одбојкарскиот клуб Струмица Джио и Одбојкарскиот клуб Струмица Жени. Би сакал само да напоменам дека согласно COVID протоколиве надпреварите ќе се играат без публика. Ќе ги замолам љубителите на спортот да не доаѓаат во спортската сала парк. Истите надпревари може да ги проследат на Македонската радиотелевизија Трет канал и секако преку социјалните медиуми, т.е. ќе идат во живо надпреварите на YouTube и на Facebook страните на двата клуба. Наша прва пречка во петокот е екипата на Вардар. Екипата на Вардар ни е многу доста познат противник. Игравме многу пати во текот на целата сезона со нив. Исто така ги добивме многу лесно. И ќе гледаме само што побрзо да го завршиме тој надпревар, што помалку да останеме на терен, додаме дома да одмориме и да се спремаме за неделниот надпревар, што јас претставувам дека ќе играме со Универзитет Тетово. За Универзитет Тетово исто така би сакал да кажам 2-3 збора. Искусна екипа, исто така игравме со нив многу пати. Ги добивавме. Последната утакмица игравме дома на домашен терен во Струмица. Изгубивме 2-3. Ништо страшно. Оваа недела изработивме добро со нашиот тренер Кирил Чилиев. Оваа недела нашите дупки искрено ги покривме. Истренировавме добро како што треба. Знаеме каде се нашите грешки, ги исправивме во текот на оваа недела. Исто така ги знаеме и нивните слаби грешки и нивните јаки страни. Ќе пробаме да ги затвориме. И искрено да ви кажам, не бегаме од улогата фаворити, ние сме фаворити на тој турнир. Одаме да го освоиме, поискусни сме, поквалитетни сме, тоа ви гарантирам. Играме дома и само треба да излеземе со мирни глави во недела, да го освоиме купот и да славиме колку што можеме. Ние како учесници кои се плацировме во полуфиналето во Купот на Македонија е огромен успех, бидејќи постоиме 2 години на одбојкарската сцена и ќе се надпреваруваме со првите три екипи кои ни доаѓаат од Скопје и морам да напоменам дека сите се поискусни од нас, постари од нас и имаат странски појачања. Ние сме единствена екипа која се пласира во плейофот и во финалната четворка на купот, која настапува со домашни играчи. Покажавме дека имаме квалитет за да можеме да се избориме, да го освоиме овој куп. Нашите амбиции се, значи, да стигнеме до финалето, значи да ја минеме првата пречка, да стигнеме до финалето и да го освоиме, да пробаме да го освоиме овогодинашниот куп. Како што рече и капитенот, ние сме екипа која што се подпира само на домашните играчи, немаме некоја странско засилување, нашите противници сите кои што се сега во четворката, значи сите се засилија со по едно странско засилување. Меѓутоа, во досугашниот дел од првенството, ние покажавме дека имаме квалитети со домашните играчи и секоја екипа ја добивме. Единствено ни остана, значи, екипата на Јанта, Воли, Кисел Вода, која што во годинашното првенство ја немаме добиен. Сите преостанати екипи, значи, во текот на првенството ги добивме. Така да, тоа ќе ни е еден дополнителен мотив и повеќе, да кажам, сатисфакција да ги добиеме и да им покажеме дека сме подобри од нив. И за мене првиот надпревар ќе биде како финалето. Значи, ако го минеме првата пречка, мислам дека веќе во финалето ќе биде малку полесно. Затоа што моментално екипата на Јанта Волеј се наоѓа на првото место,
на табелата и таа е за мене и најголем претендент за титулата за купот. Меѓутоа, како што реков, ние нема да излеземе со бело знаменце, на секој напред ризикуваме да победиме, така да мислам дека ќе го покажеме, јас ви убедувам и ви ветувам дека во сабота моите девојки, верувам во нивниот квалитет, ќе дадат максимум од себе, секогаш кога било најпотребно, секогаш го давале максимумот, така да мислам дека ќе излеземе како победници од овој надпревар.